Сакам во мое лично име денеска да го изразам големото задоволство за посетата на нашата амбасадорка. Поразговаравме на повеќе теми, разговаравме за клучни проекти кои што се случуваат овде во општина Неготино. Заклучивме дека тоа е вистинскиот пат, дека заедничката соработка како со амбасадата, така и со останатите институции, дека можеме да успееме. Денеска сме тука, заедно ќе го посетиме и Централното основно училиште Гоце Делчев, каде што Британската амбасада е еден од донаторите на проектот Чекор по чекор. Тој проект е за проект на изградба на детско игралиште за потребите на децата со посебни потреби. Сметам дека со тоа ќе им овозможиме на сите дечиња со посебни потреби да може да имаат пристап до детскиот живот. Од тука ќе направиме една кратка посета до нашиот музеј на олдтајмери, кој што сметаме дека исто е еден репрезент на општина Неготино. I'd like to thank Mayor Би сакала да се заблагодарам на градоначалникот Тони Велков за неговото топло добре дојде денеска во општина Неготино. Имав прилика да го посетам овој регион, меѓутоа прв пат ја посетувам општината. Имавме многу продуктивен разговор за зајакнување на економската состојба во градот, како и за цврстување на инфраструктурните проекти. Разговаравме и за предизвиците со кои што сите се соочивме изминатава година поради ковид кризата, особено како им влијаеше тоа на децата. Затоа ми е драго што денеска ќе имаме свечено отварање во училиштето Гоце Делчев на игралиштето кое што ќе биде наменето за деца со посебни потреби. И драго ми е што ќе имаат можност они да го користат како и сите деца кои што ќе имаат можност да го користат игралиштето. Иднината зависи од нас и вклучувањето на сите лица и на сите луѓе во сите општествени работи зависат од нас. Во исчекување сум да го поминам утрото тука во Неготино и се надевам дека ќе бидам наскоро ќе се вратам исто во посета на Неготино. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда.